Власта и албанската опозиција продолжуваат со негодувањата кон лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски, кој вели дека диаспората само се евидентира и не влегува во вкупниот број на попишани граѓани. Тие кои мислат така на координаторот на пратеничката група на ДУИ Арбар Адеми, му создаваат впечаток дека воопшто не го прочитале законот и методологијата, кои, како што додава, се во согласно со стандардите на Обединетите нации и Евростат. Опинионе да ждокуштијатор нук дуат би пре е дезинформатаве тот ила, ет павртетаве, се диаспора нук регистроват. Пр кондрази регистрими диаспорас поваждан еле со дексај дите, нук ка кур фар лој дилемаш. Дhe нук духет мендојт пактан си пас јукеми тим, ти апем рënси деклератове тë cilat ас пак нук јан базуара на лич, ас пак нук јан базуара на методологи, по јан базуара në motivacionin e politikës ditore edhe shkaktimit të hutis në opinion. И пратеникот на албанската опозиција Едмија Зири вели дека во законот е јасно прецизирано дека диаспората се попишува, како коалиција убедени се дека причината за одложување на пописот не е пандемијата. Фаткецешт, подали не си профатјат të gjitha dilemat тона, се edhe деклератат, пасат и такими, edhe të Мицковскит, edhe të Заевит, janë në funksion të intervenimeve të mundshme edhe në metodologi, po edhe në ligj. Fatkeqësia është se pjesë e kësaj tendence po bëhet edhe aliamenti me Bashkimin Demokratik për Integrim. Për ne si koalicion opozitar, është i papranueshëm çdo intervenim, qoftë në metodologi, qoftë në ligj. Веќе неколку дена поред, по средбата лице в лице со премиерот Зоран Заев, лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски го повторува ставот дека диаспората треба само да се евидентира, а не да влезе во вкупниот процент на попишани. Сите лица кои што имаат повеќе од 12 месеци одјавено живалиште во Македонија, не може заедно со мене да влезат во вкупната бројка на резидентно население. И јас и ВМРО-ДПМН тие бројки нема да ги признаеме. И не постои сила која што мене ќе ме натера да одам спротивно од стандардите на Евростат. Против ставот на Мицкоски излезе и премиерот Заев, кој пред неколку дена рече дека и диаспората е дел од овој народ, затоа треба да се попише. И директорот на Заводот за статистика Апостол Симовски појасни дека законот за попис признава попис и само попишување на резиденти и нерезиденти кои имаат државјанство на Северна Македонија и кои на крајот ќе го сочинуваат вкупниот број на попишани граѓани.